Македонија е на врвот во групата земји каде превалинцата на дебелина е над 30%. Едно од три школски деца имаат вишо килограми или е дебело. Според СЗО, лидер е Кипар, потоа Италија, Грција и Шпанија. Македонија е втора на скалата во поглед на дебелина кај девојчиња. Потребна е промена на целиот систем, почнувајќи од физичкото образование во училиштата се до начинот на исхрана, вели Жоа Бреда, директор на канцеларијата на СЗО. Дебелината е еден од проблемите, како што знаете. Ние пресметавме, проценивме колку земји ќе ги го постигна таргетот на СЗО до 2025 година и 2030 година. Изненадување. Ниту една земја, замислете, нема да го да ја оствари целта во однос на обеситост, во однос на дебелината. А ако не се намали солта, ништо нема да се оствари. Ова беа само дел од испитувањата на болестите кои се добиваат по незаразни заболувања. Освен дебелината, македонците се лидери во пушење цигари, прва причина за кардиоваскуларни заболувања. Со министерот ќе разговараме и за прашањето на оданочувањето на тутунските производи. Еден е одамнешен извештај на Европската комисија, објавен во јули 2018 година, нотираше дека спроведувањето на контролата на тутунот има ослабнато и веќе не се ни казнува пушење во јавни простори. Незаразните болести, како кардиоваскуларните болести, малигните заболувања, диабетесот, хроничните респираторни болести се најголемите закани по нашето здравје, кои штетно делуваат и врз обштествениот и економскиот развој на локалните заедници, но и врз обштеството како целина. Македонија е една од земјите во Европа која според испитувањата граѓаните тешко до 2020 година ќе ја напуштат оваа штетна навика. Пушењето е трета најчеста причина за болест или смрт во Македонија.